Започнаа основните подготовки за традиционалниот специјалитет Џиновска пастрамајлија за овогодинешното издание на манифестацијата Штипска пастрамалијада. За нејзе е потребно 15 до 16 килограми свежо свинско месо, 4 литра масло, како и 30 килограми тесто, истакна пекарот Николче Малинов за М-Нет телевизија и додава дека за истата да биде вкусна е потребно марифет и зачини, со кои вкусот е неодоллив. Еве, веќе почнавме со основните подготовки за припрема на Џиновската пастрамалија за 2024 година. Со тоа и ќе ја отвориме пастрамалијадата 2024 година во Штип. Подготовките се спремни, тестото е спремно, месото е спремно. За неколку минути веќе ќе почнеме да ја растргнеме и да ја полниме Џиновската пастрамајлија. Стандардно ќе имаме околу 15 до 16 килограми свежо свинско месо, околу 30 килограми тесто и 3 до 4 литра масло. Инаку, Штипската пастрамалијада веќе долго време го промовира и слави познатиот локален специјалитет, кој на овие простори од домаќините се приготвува повеќе од три века, а вечерва започнува дегустирањето на истата.